Сакаш да ослабиш во 2025 година? Сега ќе ти кажам како. Едноставно е, многу едноставно. Само молк. Не кажувај буквално на никој. Ако не добиваш поддршка од околината, ако добиваш коментари од типот „Шо пак ли ќе слабееш?“, „Ти сега ќе ослабниш, ама после пак ќе си ги вратиш килата“, „Шо само се занесуваш“, „Убава си вака“, „Мене си ми поубава подебелка“. Значи, ако не добиваш поддршка од околината, дефинитивно треба да слабееш во молк. Почни со вежбање. Барем пола сат дневно. Барем тоа е лесно и не мора цела ден да го пазиш. Вежбањето ќе ти го подобре метаболизмот. Тоа значи дека полесно ќе почнеш да топиш калории. Плюс тоа ќе изгледаш супер, нели? И самото вежбање нема ништо да ти направи, нема ништо да ти помогне ако не смениш исхрана. Пробај полека, полека, менувај исхрана.